Владата утрена седница ќе носи одлука за еколошката такса, но и намалувањето на ДДВ-то на струјата од 18 на 5%. Новините предвидено е да стартуваат од 1 јули, но предходно ќе треба да го поминат и собраницкиот филтер. Министерот за финансии Фатмир Бесими очекува се да оди според планот. Ја во ниту еден момент не реков дека владата размислува да се повлече. Јас реков дека владата носи одлука утре. Јас не можам да зборувам во име на цела влада, во смисла кога се носат одлуките на седница на влада. И во овој дел надлежност на Министерството за финансии е само законот за данокот на додадена вредност. Додека еколошката такса не е во надлежност на Министерството за финансии. Од тој аспект, значи, реков дека утре владата ќе донесе одлука. Иако стопанството и транспортерите бурно реагираа дека на овој начин ќе следат бран поскапувања и дополнително се оптоварува бизнисот во услови на тешка економска криза, тоа не ја премисли владата. Бесими уверува дека новата давачка нема да предизвика инфлација и ценовни шокови, а се надева дека за тоа ќе помогне намалувањето на ДДВ-то за струјата. Ова е се со цел да се помогне, значи, при транзицијата на либерализација на пазарот на електрична енергија кај домаќинствата, односно тоа да се прилагоди на пазарните услови, што де факто ќе значи дека за толков износ ќе има помалку приходи во буџетот на Република Северна Македонија. И тоа е како бројка, исто така и со следната мерка се прилагодени на приходната страна на предлог ребалансот на буџетот. Новата цена на струјата се очекува да се знае во наредните неколку дена. ДДВ-то на струјата пак предвидено е од 1 јули да се намали на 5%, но наредната година да се зголеми на 10, за од средината на 2023-та да се врати на 18%. Со еколошката такса пак, која за 3,5 денари ке ги поскапи сите горива веќе од јули, владата планира да собере по околу 54 милиони евра годишно, пари кои, како што објаснуваат, ке се користат за инвестиции во обновливи извори на енергија.